Како што кажавме и во самата најава, во ова издание на Естрада Плус повеќе внимание обрнуваме на америчката турнеја, на која што заедно со Ангел Стојковски е и реномираното фолк име на македонската естрада Елена Велевска. Накратко за неа ќе кажеме со еден збор дека буквално ги крена Македонците на нозе во Америка. Елена Велевска, која е на турнеја низ САД, замина уште пред Нова година, кога и започна со настапите Охајо, Синсинати, Индијана, пред и за највеселата ноќ, Ню Џерси и Њу Јорк за Бадник и Божик, па преку Рочестер, Лорејн, Мајами, Чикаго и Детроит, се некаде до почетокот на февруари. Се чини дека на поголема и подолга американска турнеја ниту една македонска пејачка не била. Она што може да се види од нејзините фотографии, како и видео објави, се преполни сали, фантастична атмосфера, неколку илјади распеани грла, наорофатени и Македонците и сите останати, како и младо и старо.